Студениот февруарски ден не им беше пречка на 500 претежно млади лица да се разголат и по долна облека да трчаат низ Вашингтон. Тие се вклучија во хуманитарната трка разголени купидони, наменета за помош на децата што страдаат од неурофиброматозис, туморно пореметување на гените и нервниот систем. Некои од учесниците облекоа костуми од маскенбал за да се заштитат од студот, но повеќето буквално си ја сватија задачата и се појавиа само со по 2-3 парчиња облека на себе. Не се плашам од студот. Само една милја е ке истрчаме. Подготовките за студената авантура се одвиваа во локален кафе-бар во центарот на Вашингтон, каде учесниците се загреваа со пијава. Дел од нив, како овие две пријателки, повеќе пати учествувале на трката. Велат дека хуманитарната цел има главен поттик. Се работи за многу добра кауза. На децата им е потребна помош и веќе собравме голема сума. Ракот е ужасен, особено кај децата. Затоа ова е добра кауза. Меѓу учесниците беше и мајка, чија ќерка боледува од генетското пореметување. Таа и незини пријателки имаат тим што го именувале Грейс во чест на ќерката. Многу мина мислат дека е само добра забава, но луѓе во прават многу повеќе од колку што претпоставуваат. Секоја донација помага за подобри третмани и за лечење. Сакаме за секое дете или возрастен што страда од оваа болест да се најде лек. Организаторите се задоволни од одзивот на учесниците и од поддршката за остварување на хуманитарната мисија. Директорката на настанот исто така се појави во долна облека. До сега собравме 145.000 долари само во Вашингтон. Сите што сакаат можат да донираат до крајот на февруари и да не подржат. Трката на разголените купидони во Вашингтон се одржа по 10-ти пат, а во текот на цел февруари исти трки ќе се организираат низ повеќе градови во САД. Организаторите се надеваат на уште поголемо учество следната година.